Ние нон-стоп сме критикувани дека нашите пива се овде многу скапи, во споредба со Србија, на пример. Ама никој од граѓаните не се заинтересира зошто е тоа. Значи, ние фабричките цени наши, без даноци не се воопшто поскапи од српските или од хрватски. Целата причина зошто пивата се кај нас скапи се во даночната политика. Ние имаме највисоки акцизи на пиво во Европа. Значи, поголеми акцизи од нас во Европа има Шведска, Норвешка, скандинавските држави. Кај е стандардот таму, кај е овде? Значи, ние плаќаме 33, 32, 33 евра по хектолитар акциза на 5 степени алкохол пиво. За истиот процент на пиво, за 5 степени, на пример, Србија плаќа 17, 18, скоро дупло. Ние ја калкулираме давачката, акцизата, ја внесуваме во цената, граѓаните ја плаќаат, ние ги збираме парите и ги плаќаме на државата. Значи, ние сме трансмисија на парите од граѓаните према државата.